44 годишен струмичанец пријавил во полиција дека во кафеана го нападнале 4 лица кои што биле заедно со екс-министерот Чавков. Инцидентот се случил вчера попладне околу 18 часот во кафеана на влезот во село Колешино. Мажот кој што тврди дека бил нападнат изјавил дека седел со двајца пријатели и во моментот кога извадиле телефон да се сликаат, четворицата кои што биле на соседната маса со Чавков станале и му се нафрлиле. Му го одзеле телефонот и го удирале во пределот на грбот и главата, барајки да ја каже лозинката на телефонот. Според извештајот од МВР, по кратко време од летната тераса го внеле во затворениот дел од кафеаната, каде што продолжиле со заканите и ударите. Кога им ја дал лозинката, го пуштиле надвор, а потоа си заминале. 44 годишниот маж со иницијали ВС во полиција тврдел дека пред да си одат, екс-министерот му се приближил и го прашал што има против него. МВР информира дека се расчистува случајот и се превземаат мерки за негово комплетирање. За сега не даваат никакви други детали. Ке излегле со информации кога ќе го комплетираат настанот. Екс-министерот Чавков е обвинет за настаните од крвавиот четврток во Македонското собрание што се случија пред една година на 27 април. Тој беше неколку месеци во притвор пошто го пуштија со гаранција во недвижен имот во вредност од околу 600.000 евра. Обвинителството кое што го води случајот за упадот во собранието вели дека нема надлежност за овој инцидент, бидејќи гаранцијата со која што е пуштен од притвор се однесува на тоа дека нема да ја напушта државата. Го побаравме и адвокатот на екс-министерот Чавков да даде коментар за целиот случај, но неговиот телефон не беше достапен.